Секој учесник може да ви каже поинаков одговор на ова прашање. Океј. Заедничко е придавката што ја употребивте, значи македонски. Да. Дали е тоа македонскиот јазик, македонската литература, македонската култура, воопшто македонското општество, сѐ што е поврзано со она што се случува со Македонија и со Македонците ги интересира. Е, сега, ние имаме и преведувачки работилници, лингвистички работилници кои што се случуваат во рамките на летната школа. Имаме работилница, односно курс по народни ора дополнително. Се случуваат промоции на различни изданија посветени на македонистиката, како и на преводи на македонски литературни, но и научни дела. Така што, пак ќе речам, основата е македонскиот јазик, понатаму културата, литературата, бидејќи без македонскиот јазик не можеме ниту да ја читаме таа убава македонска литература и да ја осознаваме одблизу македонската култура. А она што ја прави летнава школа толку, би рекол, и популарна и успешна, е и самиот амбиент во кој што се уверивте. Ние овде работиме, дел работиме, значи, внатре во просториите што ни ги нуди Конгресниот центар на УКИМ, меѓутоа дел од часовите се одржуваат и надвор. Самиот поглед, значи, кон Охридското езеро, атмосферата, јазикот, културата, историјата во Охрид, сето тоа всушност прави сѐ да биде целосно.